Со клима уредиот типот инвертор, владата сака да се бори против загадувањето во четирите најзагадени градови – Скопје, Тетово, Кичево и Битола. Направените анализи покажале дека најголемото загадување е предизвикано од начинот на кој се греат граѓаните. Затоа владата ќе им помогне на сите кои од огрев на дрва ќе преминат на инвертор. Единствен услов кој што треба да го исполнат е да дадат изјава дека повеќе нема да користат дрва и фосилни горива и дека ќе мора да го вратат грејното тело кое што досега го користел. А за сметка на тоа ќе добијат значи можност, вредносен бон за да може да купат инвертор и при тоа значи првпат државата издвојува 10 милиона евра пре благодарение на разбирањето на АДСМ. Критериумите за оние што сакат да аплицираат не завршуваат тука. Да нема топловодна мрежа, нити во проекцијата во блиска иднина да има гасоводна мрежа, како што имаме неколку училишта кои што и градинки во Бутел ќе бидат поврзани. Оваа мерка е со цел да се измерат ефектите кои ќе ги има врз животната средина. Иако овој проект ќе има позитивен ефект, ние ќе продолжиме и наредната година да го применуваме во останатите градови каде што загадувањето е многу истакнато. Оваа година оваа мерка може да се спроведе според желбата на граѓаните во овие четири градови, но Ѓушев спомна дека истата во иднина може да се уреди и со закон. Анализите што ги направи владата покажуваат дека 61% од граѓаните се греат на дрва, 30% на електрична енергија, 8% на котли и 1% со остатоци од дрва, брикети и пелети.